Во рамки на посетата на високо ниво на Велика Британија, денеска остварив средба со министерот за извоз и економија на Велика Британија, Герет Тамас. Со него разговаравме за продлабочување на економската соработка помеѓу двете држави, имајќи предвид дека Велика Британија е втор трговски партнер на Македонија. Македонија извезува околу 2,5 милијарди евра во Велика Британија и имаме јасна цел тој извоз да расте и во скоро време да ја надминеме бројката и од 3 милијарди евра извоз, што сериозно ја помага македонската економија, значи добро платени работни места и секако ќе значи нови работни места. Со министерот на Велика Британија за извоз и економија зборувавме за инфраструктурните проекти кои што ги раководам како министер за транспорт и потпретседател на македонската влада, за развојот на железницата, за развојот на автопатите, за развојот на авиосообраќајот и можностите кои што Велика Британија ги има да ѝ помогне на Македонија. Разговаравме околу финансиските можности кои што ги има Велика Британија, секако и околу знаењата кои што ги има Велика Британија. За таа цел остваривме средба и со компанијата Crossrail, која што е официјална компанија на британската влада и која што ја изгради првата целосно дигитализирана метро линија во Велика Британија, тоа е линијата која што е наречена по кралицата Елизабета. Во текот на денот ќе имаме средби и со претставници на финансиски институции тука во Лондон, ќе имаме средби и со други институции кои што можат да ѝ помогнат на Република Македонија. Ќе имаме средба, многу значајна средба со Извозната агенција на Велика Британија, а во текот на утрешниот ден продолжуваме со средби со министерот за Европа, специјалниот пратеник за Западен Балкан, како и Foreign Office-от, односно Министерството за надворешни работи. Сметам дека оваа посета на Лондон е нов чекор во соработката помеѓу Македонија и Велика Британија и ја позиционира Македонија како стратешки партнер во Југоисточна Европа на Велика Британија, нешто што е чекор напред за сите македонски граѓани и едно долгорочно партнерство со држава која што има огромна традиција, силна економија и која што, како што велат, е последната империја во светот. Благодарам многу.